Одложено судењето за Ровер, основното обвинителство ќе одлучува дали е надлежно откако одбраната на Љубе Бошковски достави прислушувани материјали до Катица Јанева и побара таа да го преземе предметот. Добар ден во уште едно издание на контактната емисија Очи во очи, каде што на 0260-91924 или 925 ќе разговараме токму за ова што пред малку ви го прочитав. Се однесува на темата дека Бошковски со аудио докази за Местенка го одложи судењето и очекува Катица Јанева, специјалната јавна обвинителка, да го преземе случајот Ровер. Во објаснувањата, односно во исказите на Бошковски денеска во судот се вели: од овие материјали се гледа вистината за овој полициски политички процес познат како Ровер, а конструиран од еден висок функционер во полицијата. Кога материјалите ќе бидат достапни на јавноста како со случајот кампања, јавноста ќе биде шокирана од вокабуларот и од бруталноста на мојот прогон. Можев да побарам да го пуштат аудиоматериалот, но тогаш ќе немаше да биде доказ. Го давам на адвокатот да го достави до специјалното обвинителство каде според моите сознанија ќе се преземе предметот, рече Бошковски. Судењето за случајот Ровер, во кој Љубе Бошковски обвинет за убиството на Маријан Тушевски, денеска беше одложено за јавното обвинителство да одлучи дали е надлежно за него откако одбраната побараја иземање на обвинителот. На денешното рочиште поранешниот министер за внатрешни работи и четврто обвинет во случајот Љубе Бошковски изјави дека поседува материјала аудио снимка и транскрипт снимени на USB. На УСБ, од кои се гледа дека случајот е монтиран. Бошковски материјалите ги предаде на својот адвокат за да се дадат на специјалното обвинителство. Тоа е она за што ќе разговараме во текот на денешниот ден, а колегата Тони Ангеловски го прави извештајот токму за овој настан, но него ќе го погледнете во оној момент кога ќе биде готов, а тоа веројатно ќе биде во дневникот во 17 часот, бидејќи се уште се чека на дополнителни информации. 0260-91924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и доколку веќе имаме некој на линија може и да ве вклучиме. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ова едно по едно се нижаска кохиски писари случаеви. Случаевиве. Сега, што има во овој доказан материјал, многу паметно постапи Бошковски, што не го даде во судница, што го даде на специјалната обвинителка, за да се види дали е тој предмет за неа. Ако не, секој пат се враќа назад. Ја мислам дека најпаметна работа му беше на Бошковски ова што го направи. А со овие прислушкување и ова, на крајот ќе видиме што дали се законски или незаконски. Тоа никој не може. Никој не сме блабавање однапред да предвидиме што ќе биде. Меѓутоа, пожелувам на јавната обвинителка да има успех во работата и на целото судство некако до сега под притисок да работи. Благодарам многу. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Конечно, господине Јаневски, после толку време да ве добијам. Мило ми е. И мене. Викам, за овој случај свака част што Бошковски се уздржа да не даде у јавност, али, значи, клопчето ни се одмотава полека, полека, ќе дознаемо што е многу, многу работи кои ние, мислеа дека ние народно сме глупави и нема да се дознае. Значи, ипак, сакам да бидат сите, па да и на моје најродено, да одговараат за сите недела што ги правеле. Така. Да еден човек осудите за невин, а да го осудите и подметнуете докази. Мислам, не сум таа на меродавна што ќе судам, али ја мислам дека воја ќе испадне ипак што Местенка. Така. И му пожелувам на Бошковски заиста да испадне. Добро. И вас ви пожелам долго да не водите мисијата. Ви благодарам за желбите, јас вам ви посаквам убав ден, пријатно и ќе се слушнеме повторно, се надевам набрзо. На рочиштето Бошковски рече дека преку адвокатскиот тим ќе ги достави материјалите со прислушуваните разговори на специјалното обвинителство со кои, како што рече, ќе докаже дека целиот случај против него е полициско-политички процес. Материјалот кој го поседувам во форма на аудио запис и транскрипт ќе биде предаден на специјалното обвинителство. Ровер е полициско-политички процес конструиран од висок владин функционер и тоа еден ден ќе биде достапно на јавноста која ќе остане шокирана од мојот прогон и оној на останатите обвинети, рече обвинетиот Љубе Бошковски. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете.
Pa evo, ovoj slučaju se koji zna koliko mnogo slučaju i kje se odmotat, kje se dokaže se. Mm-hmm. No da se zapraša me koliko se otkrije vinovnik od koji da gi plati smetkite. Mm. Koji da gi plati smetkite, bi da gi Ljube Boškovski sigurno kje ja tuži državata. Za ono za što već je mnogo vreme evo zatvor. Ne je samo tu kaj Ljube Boškovski. Ako se dokaže da je preko tije transkripcije, da je nevin. Ako se dokaže Veruševski, žena mu i kompanija, druga što je osudena od strana na vlasta, će vidime što će bide. Da li će treba toga i sudijite da se stavati na tapet? Da plaća tije, ne da plaća narodom. Mislim da to po moje razmišljanje je boret. Onoj koji naredio i oni koji učestvovali, tije da plata to šteta za sekoj odležan den, na sekoj koje na takav način pritvoren. Mislim da to je fair. Kako mislim drugite, neka si go kažu svoje to. Blagodaram, prijatno. Ja s vami blagodaram za evuvanje, to prijatno i do vas. Da li imamo nekoj drug na liniji veke? Dobar den, da li se slušamo sa nekoga? Dobar den. Alo? Da, ve slušam, povelete. Го молам слушателот од Штип што изјавува ха-ха-ха-ха да каже сега за случајот на Любе Бошковски да оправда неговата партија послушникот на ВМРО ДПМН. Добро. Само толку, благодарам и пријател. Јас вам ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас, да не се повторувам секој пат во секоја емисија, ве молам гледачите кои што се јавуваат, редовни или нередовни без разлика, да не се ниту повикуваат, ниту навредуваат или користат во цели, за да се одзема време, а при тоа да не разговараме за конкретните теми. Обвинителката Лидија Раичевич рече дека после изјавата на Бошковски не ѝ останува ништо друго освен да се подповлече од случајот. По најавите на Бошковски и неговиот адвокатски тим, известно е дека предметот ќе оди кај друг обвинител. Тие предаваат доказ кај друг обвинител и мене не ми останува ништо друго освен да се повлечам. Ке го застапувам обвинението се додека не биде донесена одлуката за надлежност на предметот кој физички се уште е кај мене и никој не го побарал. Сакам да нагласам дека секој од овие луѓе достоинствено се соочи со тоа да биде обвинет, рече обвинителката Раичевич, пренесува дневниот весник Вест. По ова судскиот совет донесе одлука судењето да биде одложено за крајот на јануари, до кога, како што нагласи судијата, ќе биде донесена одлуката за надлежност. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. За Ѓуле Бошковски, ја мислам, вие ако не сум за ВМРО, ни за ниједна партија. Сметам дека тоа го наместија, дури го натераа на земјата да ја баци како која се смнуваш во авиот. Толку само од мене. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Огнен, ова прв пат ти се јавувам и сакам да кажам дека за Любе Бошковски го наместија и тоа убаво го наместија. Добар ден. Значи, верувате во она што се кажува денеска дека постојат транскрипти и аудиозаписи кои докажуваат дека е местенка? Да, местенка и тоа убаво местенка. И ова све да му се плати што е во текот на целиот затворски денови што ги помина он. Добро. Тоа би било се? Да, ова. Све тоа и да му се плати, тоа све да му оради на товар на државата. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Ало, добро вечер. Ве слушам, повелете. Епа, огнен вака да кажеме. Ајде. Ова беше јасно како сонцево дека е местена работава. Така. И сметајќи дека со бомбиве се докажа и тоа што беше вистината. Добро. Ама, една работа малце нема, мислам, ќе биде тешко. Дали може јавно обвинителство да заврши работата, бидејќи се уште некако, како што гледаме, има некои притисоци од страна на судската власт, те законно не се донесуваат, те овамо се прават големи обструкции од страна на властва за некои работи да излезат на површина. Да, само да прецизираме, мислите на јавното обвинителство или на специјалното јавно обвинителство? Па, јавното обвинителство не му дава се уште не носи закон за специјалното јавно обвинителство, така, да може реков... да заврши својата работа. Да, тука да бидеме попрецизни мора. Добро.
зборувам за јавното, а специјалното се уште не може да работи работата, бидејќи овие така. не им дават и сметам дека малце потешко ќе да работиме, дај Боже веше вистината еднаш во оваа држава да излезе на површина. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Да, поздрав до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Како си, господине? Добро е, вие како сте? Добро, да. Благодарам. Повелете. Јас викам дека и на новата јавна обвинителка и прават обструкција. Не и дозволуват, не и дозволуват да... Ме слушате? Да, да ве слушам, зборувајте. Да. Не и дозволуват уште да превземе акции. Меѓутоа, Бошковски е... се знае дека политички го наседнава човека, му прлеја пари, му подметува и така радам. Што е сега тоа два месеца, до јануар се закажува судењето? Што е? Не може порано? На што личи ово? Ке го судиме некој, ама ќе го судиме до година. Без веза, не знам што мислат тие суди од мислим што се определени да го завршат предметот. На што мислат? Да тоа го влечат во една бескрајност, го уништива човекот. Ви благодарам. И благодарам јас вам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Само една забелешка. Ајде. Не чуди со што во нашиот систем се е кажњиво, за се се одговара. За било каков престап, дали се тоа доктори, дали се тоа тинејџери, дали силувачи и така натака, дали крадачи. Меѓутоа, не чуди зошто ни еден судија не е осуден доживотно затвор или на бесилка, затоа што погрешна пресуда дона. На вистина ми изненадуе дали јас не сум во тек или на вистина е така, а докажано е дека 90% од случаевите за смртна казна се невини осудени. Тогаш ја се прашувам каде се нашите судии. Ама да ние, господине, немаме смртна казна во државава. Немаме. А како може да нема? Така, немаме. Ало? Смртна... Да, немаме смртна казна во Република Македонија. Не. Апсолутно се согласувам јас со тоа. Меѓутоа, нели постоје смртните казни и така натака. Ама добро, тоа е за некои минати времиња да се задржиме денеска на денешниот случај. Јас борувам уопштено затоа што во нашиот систем нема еден судија кој е осуден, да кажеме затвор заради погрешна. Тоа е веќе друго. Ќе го осудиме и ќе му ќе лежи за. Добро. Се согласувате со тоа, не? Да, доколку тоа ви е мислењето кое што се однесува на денешната тема во ред. Само да го посочам како забелешка зошто во нашиот судски систем не постои за судија да биде осуден. Добро. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Да кажам барем два збора. Конечно дојде ред да се каже нешто и за Љубе Бошковски. Ки издржи може човекот? И како него има многу, не е само Љубе Бошковски, да е само Љубе Бошковски, да речем и така и вака. Меѓутоа, она како што Љубе Бошковски лежеше на земја и со толку пари му ги растурија овие стручњаците големи, тие стручните што беа у МВР, дали ќе дојде ред да им се врати и народот да гледа како нив ќе ги легнуват доле и ќе ги апсат, и дали они, а не ние како народ и како даношни обврзници ќе враќаме пари и долгови, ќе барат сите оштета и на меѓународни судови, може и тука, е тука зависи од нашето судство какво е и што е, па не знам дали ќе се најде начин. Меѓутоа, кога ќе изразат надвор да барат, ќе се донесат пресуди и ќе се бара оштета, ќе треба да плати Република Македонија или Држава Македонија, не е битно како ќе биде. Меѓутоа, кој ќе го плати тој данок?
Тој долг треба да се фата сите за врат. Од судија, од јавен обвинител, од председател на суд, од председател на јавно обвинителство, до премиер, до сите веќе овие направија, направија рашмијада, и еднаш за секогаш, нека се одмоткат бомбиве, ама они и сега еве ги у парламент, и сега не може да се сложат. Не им се одлепува фотелијата од столот, не, некако толку се упорни, толку се сигурни во тоа. Дај Боже, Господе златен, само да дојде ден еднаш да посакувам так, да видам. Ни за едни, ни за други. Меѓу тоа, ова што го правеа и што уште го прават, и што се шетат и плаќаат уште со наши пари, направи ја ова, за два дена доделува стан, на некога му фалело куќа за живење или стан му доделува, наредува премиерот, он е од негови пари. Добро, да не ја развиваме темата понатаму, ви благодарам за јавувањето. Судењето за случајот Ровер, во кое на Бошковски и на уште 9 обвинети им се суди за убиството на Маријан Тушевски и Кира Јанев од 2001-та, по трет пат е вратено на почеток со одлука од апелацијскиот суд во Скопје. Четворицата српски државјани обвинети дека се извршители се уште се водат како недостапни. Бошковски е во затворот во Идризово, каде ја издржува затворската казна за кампања. Останатите обвинети се бранат од слобода. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Тоа е јасно како солза дека е човекот наместен. Тоа не треба, тоа се знаеше уште првиот ден кога го апсеа легнат на, добре, на улица. Е сега, на никој не му текнува до сега да окаже податокот дека на Любе партијата изгуби 100 на 100. Нели, не успеа воопшто на изборите. Добро. Кој будала би давал пари кога после избори, кога нема да успее некој на тие избори? Значи, 100.000 евра, после избори, тоа ништо не доби, изгуби скрос, и се пари му дава 100.000 евра. И тој, најјак факт е тој. Толку. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Па, местенката беше очигледна. Како прво и прво, одма на лице место, беа наместени камери, се знаеше кај ќе врви, шо ќе врви, кај, шо е, како е, репортери, нормално, сите работи, сето беше снимано, како му беа вадени парите, сите тие работи, плюс то, речи го, парите, купчето на пари, кое шо беше, сите беа ист серијски број, мислам, серијска буква, АБ, например, и понатаму, како шо одат. Значи, калапени од банка и подметнати. Меѓутоа, не е само овај случај, таков има појке местени случаи. Тука е случај со Ставрич, тука е со Кежаровски, со новинарот. Исто така, кај шо е измислен некој си, шо ти ја знам, не знам како, сведок. Полицијата го измисли и го, на крајот сведоко си призна дека е местен. А мене ми е исто така дискутабилно и Никола Младанов. Случајот со Никола Младанов. 8 сати излекување на кола од она дупка кај шо беше падната колата, и то по Темница, новинарите да бидат 1 километар далеку. Добро. Од местото на случајот, никој да не може да се добари таму. Добро, да скратиме, не е тоа тема на трешне. И затоа е и обвинет. Добро. Толку од мене. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Денешното повлекување на јавната обвинителка за случајот Ровер јасно ја покажа вистинската основа за монтираниот случај, за председателот на Обединети за Македонија Љубе Бошковски, велат од Обединети за Македонија. Уште во текот на изминатиот период, Обединети за Македонија укажуваше на постоењето на непобитни факти и докази за местењето на случајот. Очекуваме предметот наскоро да биде преземен од страна на специјалната јавна обвинителка како случај во кој нашиот лидер е затворен врз основа на монтиран случај дека Бошковски е политички затвореник во Република Македонија, за кој се произнесува меѓународните организации за човекови права, високи странски државни институции како и странскиот дипломатски кор во земјава стои во соопштението. Повелете, кој ни се јавува? Добра вечер. Ве слушам, повелете. Е, така би кажал, една добра мисла, оние кои не гледаат сега,
кои не слушаат, а слават слава, нека му е за многу години, на здравје, нека ми е ручекот. Ајде за темата. Важи. Па вака, јас, значи, како човек имам голема почит кон Љубе Бошковски, велам искрена голема почит. Не бев дволичен порано да го мразам, како, значи, министер за внатрешни работи кој ја бранеше Македонија, да го кодршам, да барам да го линчуват во хак. Значи, не бев во тие, значи, имав голема почит кон Љубе Бошковски. Тогаш, значи, други го ловеа, го бркаја за да го ловат, за во хак да го пратат, да, а преку него да и суда и на Македонија, тие тогаш сакаја, нали, сегашна опозиција. Е, сега малце ме поколеба во таа моја, значи, почит кон Љубе Бошковски, голема почит, она, значи, снимка каде што, значи, тој нешто разговара тука, ветува нешто околу наше во свето име Македонија. Са тука тоа, значи, таа снимка малце ме колеба. За другите работи, значи, јас како човек од дома ништо не знам. Дали има некоја друга вина, има судски легални институции, таму нека се докажи дали има вина или нема вина. Јас како човек, значи, како бранител во 2001 година го почитувам, и, значи, како човек кој години помина во хак, без вина, а ја бранеше Македонија. Но тогаш други го кодршеа и тогаш око не му трпнуваше за Љубе дека години во хак и дека преку него на Македонија и се судеше. Затоа дека, така, поздрав до сите и велам и пречи дволичността. Добро, а за денешниот развој на настаните? Молам? За денешниот развој на настаните за аудио, доказите дека бил местен од страна на високи функционери во ресорни министерства? Нека се цела поставка, немам коментар околу таа работа, пошто нека заврши цела поставка, се има легални институции, ние од дома не можеме да кажеме дали има или нема. Добро. Нешто, поздрав, пријатно. Пријатно и до вас, и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Блаже од Прилеп. Поздрав до вас, до Прилеп, повелете. Многу те поздравувам, Огнен. Благодарам. Маглата се крева веќе. Маглата почне да се крева. И некни судските службеници кажаја дека судството е партизирано. Филмови снимаја, режираја. Ти со та камера таде, ти одавде го легна човеку, му цапна на вратот. Е, се нив Господа му плати така, со помош на Јанева. Истото ќе и најди. Нема да оди далеко. Се му спрема истото и на Стојанче генерало, што не му пра да го предизвика човеку, за да го шибне затвор. И Кенжаровски не е еден случај, смрт на фашизму, слобода на народот. А сед луѓе во кажува и трча в црква и се вола предол тр Господа му прости. Так. Пријатно. Ви благодарам за јавувањето, само за да не настане забуна со оглед на тоа дека немавме доволно место за во насловот, на крајот стои да го преземе случајот, се мисли на случајот Ровер, а не на случајот кампања за кој што многу често и се зборуваше во текот на изминатите јавувања во денешното издание, значи судењето за случајот Ровер, во кој Љубе Бошковски обвинет за убиството на Маријан Тушевски, денеска беше одложено за јавното обвинителство да одлучи дали е надлежно за него, откако одбраната побара изземање на обвинителот, односно беа доставени од страна на Љубе Бошковски до неговиот адвокат, кој треба да ги достави до специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, аудио докази, односно аудио снимки и транскрипти на USB, кои га содржат доказ за тоа дека се било местенка. Дали имам некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Само можам да му порачам на Љубе Бошковски да издржи, да биде храбар до крај. Затоа што еден предходен кажа кој суди е паднал затвор. Јас ќе потентирам. 7 години има дело во Велеш и сите тие што беа со орашје на чело со судијата Илија Танев завршија како се завршија. Јас издржам. Сега тие, ако му треба помош, нека се јава, па јас ќе му помогнам. Ова. Има и суди што па ја да знаете. И обвинители, и да ми ги менувам таму за Фиров, покојниот таму Димов загина, обвинителот, Господ е голем. Љубе, само напред издржи. Ние сме со тебе. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Врски со Бошков ти свака час. Меѓутоа, ние треба да знаеме дека затворот на Бошковски во Хаг го заменија со
Tančovski. To je pravata istina. Mesto da ostane Boškovski, od toga vreme predsednik na Makedonija je beše Crvenkovski i taka je na mesti rabotata da Tančovski ostane vo zatvor 12 godini, a Boškovski bide osloboden. To je jedno. Drugo, zašto niko od nas, a i vezumite, ne kažuvame da Boris Trajkovski kako je so osam drugi građani koji su onako bili srbotnici ne pokrenuvat prašajento kako je utrepan. Dobro, da li je to tema na današnjiot razgovor? Ne, da dokažem. Ne, nema da dokažete. Ako sakate da zboruvate za današnjiot tema, zboruvajte. Ako ne, drugo nema da zboruvate. Ne ti odgovara, da? Ne, ne, da ne mi odgovara, ne je to tema na današnjiot razgovor. Ne, ne, ne. A tema je isto i Boškovski i Trajkovski. Trajkovski bil predsednik. Boškovski ne beše. Ako je utrepan Trajkovski, so pomoš na Crvenkovski i um proforcacija. Dobro, kakva vrska ima to slučaj od Rover i odložuvanje to na današnje to sudenje so Trajkovski i Crvenkovski? Ja što ve prašuvam? Tuka ja nema neka pokrene prašanje. Dobro, toa predložete go slobodno do specijalnoto javno odvinitelstvo. Građanite može da i se obratat na Katica Janevo i da predložat. Da li toa je deneska tema na razgovor? Postavljaj ga kao tema. Ba ne, koga ke go postavime, ke se javite i ke zboruvate. Deneska, ako sakate, zboruvajte za ova tema. Pa postavljaj go, ama ne postavljaj, ne će odgovarat. Ne, togaš koga ke izlaze toga na videlina da dobije javno značenje pod pogolemi razmeri, ke go postavime za tema. A dodeka ima drugi slučuvanja koji što se považni tekovno, togaš nema da bide postavljeno. Vi blagodaram za javuvanjeto. Mislim deka malicioznite javuvači i gledači koji što saka da odzemaat vreme za da drugi ne možat da se javati i da se go kažat svojeto mislenje, na vistina veke nema da možem da gi tretiram vaka. Dobar den. Dobar den. Ve slušam, povelete. Zdravo, Ognjen. Pozdrav od Bitola. Pozdrav do Bitola od nas. Ognjen, kako što minuva vremeto, taka vistinata izlegva na videlo. На Любе Бошковски веднаш да се ослободи од затвор. Добро. Луѓето што го осудија Любе Бошковски да го обештетат тие лично, а не теретот да падне на Република Македонија. Крајот се ближи на оваа криминална власт. Уште колку ли невистини, односно вистини, ќе излезат на видело? Меѓутоа, Любе, што побрзо да излезе од затвор, а неговото место да го завземат луѓето што го наместија да влези и да тамничи по затворите. Поздрав, се најува. Ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого? 0260-91-924 или 925 се телефонските броеви. Имаме уште малку време за комуникација. Добар ден. Добар ми пријатен ден. Ве слушам, повелете. На линија сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Евака, и Вропчињата знаат дека Любе Бошковци беше наместен затоа што се виде тоа дека е спремено. Нови банкноти, тоа се виде дека е од банка се земени. Па и ние нешто знаеме да се ставиме. Едно да кажам, сепак виделината е излезе на крајот. А тоа сега Любе Бошковски, што беше во затвор, нека си бара од државата, ама од ова власт нека му плати. А знаеме кој е вмешан? Мијалков, кога се смееше со Лата, така ли беше во објавените снимки, а? И после му претеле на Латаске го пикнат во затвор, не во затвор, него во некоја зантана и да остане таму до крајот на животот. Јас тоа го препорачувам. Затоа што се смеја на човечките судбини, а тоа се местенки од власта. Благодарам, Огне, и пријатно попладне. Ви благодарам и вам исто, ви посакувам пријатно попладне. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Хало, добар ден. Ве слушам, повелете. Шу правиме сега? Шу, пикам, шу правиме? Како може јавниот обвинител да се повлече? Па нели беа убедени, нели исповеа спроведена истрага? Нели има заштитен сведок? Што ќе прави сега заштитниот сведок?
кој цело Скопје го знае. Тој сега ќе ги издаде сите и ќе ги предаде и ќе каже што на мештајката, бидејќи сега него највише му гори за давање лажни изјави и за местење. Што ќе прават сега, да ги прашам? Меѓутоа треба да се отворат сега сите процеси надвор на уназад, каде што масовно се судева луѓе, за да се докаже дека сите беа местени. Само за да некој си покаже дека дебело работи во државата. Како може сега јавната обвинителка да се повлекува? Нели има изградено обвинение? Кој ќе ги плаќа сега штетите? Не е само Љубе во прашање. Во прашање се уште 10 луѓе, каде што им е нарушено здравјето, нарушено им е, да не кажам, угледот и се помеѓу колегите, помеѓу пријателите. Сега да ги прашам, кој ќе одговара за овој циркус што го направија? Ако Љубе Бошковски одговара за нелегално финансирање кампања, зошто никој не отвора прашањето како се затвори сметката на владеачката партија со нивната кампања која беше дебела во минус? Зашто таму никој не одговара за нелегално финансирање кампања? Бидејќи си имал по доказ дека до денот на изборите сметката беше во минус. Како ја затворија сметката, да одговори некој? Ете затоа господинот Зврлевски го изгуби угледот и ова е само уште еден доказ дека целото обвинителство е корумпирано. Е сега да ги прашам сите тие што ги поддржуваат, што ќе кажат нова? Дали сега обвинителите веќе имаат образ да зборат и да се бунат против Катица Јанева? Со ова докажава дека тие се искомпромитирани и сега треба масовно си поднесат оставки. Така се вика тоа. Овој процес, ако се повлекло јавната обвинителка од процесот, треба да се дадат сите обвинители оставки. Так. Толку јам пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме уште некој гледач на линија? При крај сме некаде. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Много поздрав. Поздрав и од нас до вас, повелете. Нешто слабо за зет веќе те бират, нема. Ало, ме слушате? Да, ве слушам. Во кој, во, на што мислите? Порано ви кажа зет да им станеш. Добро. Се шалам. Не, па до толку веќе има пет понуди, треба да се почека да се одлучи. Огнен, кажете. Шилото беше една површина, во вреќата сега испадна на дното веќе, излегува. И се знаат дека местенка е таа. Сите знаат. Само кој ќе ги сносе последиците. Така. Толку од мене. Ви благодарам за јавувањето. Вие бевте и последниот гледач за ова работна седмица, каде што разговаравме на денешното издание за тоа дека случајот Ровер, многу случаи се поврзани околу името на и презимето на Љубе Бошковски, но денеска зборувавме конкретно за случајот Ровер, дека Бошковски со аудио докази за местенка и транскрипти на USB го одложи судењето и очекува Катица Јанева, специјалната јавна обвинителка, да го преземе случајот Ровер. Тоа е она што беше тема на денешното издание. Напати се влезе во забуна за кој случај станува збор, дали е кампања, дали е Ровер, па тука влезе и приказните за хак и така натаму. Во секој случај, да се надеваме дека од јануари натаму ќе имаме дополнителни нови информации кои ќе бидат конкретно за Ровер и кои ќе ги презентираме и ќе ги разговараме повторно. Друго нешто, бидејќи и вчера и денеска на напати се зборуваше за тоа дека нам не ни одговарале некои теми да ги зборуваме во емисијата и слично, мислам дека досега имаме сватено дека прво и основно имаме слобода на уредување, јас како уредник на емисијата и ние како медиум имаме слобода на избор на теми за кои што би сакале да ги презентираме на јавноста и да ги разговараме, и тоа е наше потполно новинарско право да го правиме и да сметаме дека треба да уредуваме некои работи така како што треба да ги правиме. Дополнително, овде се слуша и гласот на народот кој што дава своји предлози за теми, но тие теми влегуваат во обсек да бидат емитувани и разговарани тогаш кога ќе добијат посилно влијание од страна на јавноста и интерес. Зошто? Затоа што тогаш пошироката јавност сака да се запознае со нив и тогаш ќе има многу повеќе работи кои што ќе може да ги зборуваат сите гледачи, а не само поединци кои се заинтересирани конкретно за некои работи. Ви благодарам за вниманието и убав викенд. Vai ser